А во продолжение охрабруваме и споделуваме една многу убава приказна. Се отвори првиот женски рурален е-пазар наша тезга. На оваа тема разговараме со Лилјана Јоновски, председател на Рурална коалиција. Добро утро. Добро утро, ви благодарам за поканата. Една многу убава приказна ќе споделиме. Верувам дека по долг временски период сте ја подготвували, сега конечно. Ке имаат можности гледачите од инсертите да видат како изгледа и може би додека зборувам и да ја отворат страницата наша тезга. Да. Како дојде, ајде еве, како дојде до идејата, до потребата, целата таа процедура? Мене навистина ми е драго и благодарам многу на поканата што и медиумски имаме можност да ја прошириме приказната која што ја започнавме со жените од руралните средини. И можам да кажам дека ова е плод и резултат на една макотрпна работа година, па може би година и половина, Односно од самата појава на ковид пандемијата. Так. Во тој период, навистина, за секој од нас, тоа што ни се случуваше беше ново, наеднош се соочивме со затварања, како и на пазарите, така и по домовите, и едноставно се тоа, нели од кое што бевме навикнати на оној вообичаен живот, некако како ковид пандемијата да ни сврли од колосек. Да. И бидејќи ние како рурална коалиција постојано сме и на терен со членките и со жените од руралните средини, увидовме дека кај нив некако тој притисок е и најголем. И децата останаа дома, вложени во едукативниот сегмент, вложени во грижата за семејството. Меѓутоа, исто така, она што прво па ни го порача е дека онлайн земјоделство нема. Земјоделските работи на терен продолжуваат, но сега што правиме со продажбата и како она што го произведуваат, како сега да го продадеме. И токму од тука произлезе некако идејата, ако веќе не може да се продава на пазар, не може тоа да биде со физички контакт, ајде да направиме еден онлайн или еден виртуелен пазар. И од тука ни тргна целокупно идејата. Како иницијатива имавме можност конкретно 2020 година да ја испрезентираме на еден посебен настан кој што се нарекува донаторски кружок, кој што кај нас го организираат Конект, исто така граѓанска организација, каде што секоја година се има можност три иницијативи граѓанските организации да презентираат. Измеѓу тие избраните три, една беше и нашата, и од тука всушност ни тргна целата приказна. Така, бидејќи на терен, согласно истражувањата, 84% од жените од руралните средини има негативен ефект во однос на приходите кои што ги заработуваат, односно намалување во пандемијата. Да, во одредени делови, во зависност од видот на производството, тоа намалување на приходите одеше од 30 до 60%, што за нас беше навистина загрижувачки. И токму така таа идеја заедно ја развивавме со нив, заедно всушност и самото име кое што го носи денес имаме наша тезга. И имавме целокупно еден процес од една година дена на развивање на она што денес имаме можност да го презентираме. Добро, целиот тој период кој што поминал е зад вас. Верувам дека многу останало од сето тоа што е произведено. За жал, ги слушам бројките колку паднала продажбата, но еве ја можноста како да продолжи позитивно целата приказна. Она што е многу интересно во целиот овој процес е што всушност станува збор за органско производство, за наше домашно и некои од продуктите кои што се прават, како еве сега ги гледам, мислам мекици дека беа, папити и така нам, тоа се исто така домашни рецепти, традиционални наши. Начинот на комуникација со жените е всушност преку страната, така, си има контакти, се нарачува и потоа за преземањето, како сте организирани во тој дел? Има достава или се зима? Да, има исто така и достава. Всушност тоа на нас не беше целта. Како да направиме еден комплетно организиран пазар, односно да од тезга до трпеза како да стигне производот и така да всушност тоа и не беше замислата. Исто така самата платформа сакавме малку да ја направиме поразлична од вообичаените онлайн платформи за купување, така да се одлучивме всушност самите тие профили кои што може да се видат на наша тезга на платформата, всушност еден вид на виртуелни тезги на секој од жените. И освен тоа што ќе може да се видат производите на секој од жените, сакавме малку да го доловиме и
социјалниот момент. Односно, да ја доближиме жената од руралната средина до секој од нас, да ја слушнеме незината приказна, да го слушнеме начинот на производство, традицијата на производство, да. Затоа што навистина има како земја со што да се пофалиме. И всушност да. Тоа и ни беше целта, како сето тоа да биде добро и убаво спакувано и не само да се да има можност да се видат производите, туку исто така и да се дознаат и приказните на жените и сето тоа да биде еден целосен пакет кој што го добивате до домашна адреса. Од кои предал се од секаде низ Македонија? Да. Во моментов имаме 100 жени кои што се дел од платформата. Платформата и понатаму ни е отворена за секоја една жена која што сака да се регистрира. Всушност ние имавме една поголема кампања во овој период што веќе ви го споменав, каде што на терен директно разговаравме со жените, ги мапиравме нивните потреби и производи за да направиме соодветна поделба, па така да може дури да си пребарувате и по регион, од кој регион што сакате. И целта ни беше да она што е локално, што е наше, традиционално произведено, да може и ем да го спромовираме и ем да некако побрзо и полесно дојде до нашите трпези. Што е уште поубаво што секој регион кај нас во државата си е по нешто специфичен. Да. И убаво е да се проба од онаму од кај што е спецификата, да се проба изворно како е. Да. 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 Цела во оваа процедура, изминатиот период кој што сте ја работеле, навистина ми е многу убаво што ја слушам, многу храбрувачки за денешно време и кога зборувавме пред да ни поче разговорот и кажавме дека во денешно време живееме една рурална, современа жена. Наспроти во минатото, како сме научени да слушаме и да гледаме како се функционирало, колкав е напредокот. Да. На моја огромно задоволство морам да споменам дека да, убаво кажавте вие, направени се доста големи промени. Можам да кажам дека жените од руралните средини всушност се тие кои што се лидерки во локалната заедница, тие ги носат промените со себе и на таков начин всушност начин всушност ги ја предвижуваат и целата локална заедница, па дури и локалниот економски развој. Ако да, претходно сме биле научени на традиционалната улога на жената во домот, сега можам да кажам дека тоа повеќе не е така. Имаме се повеќе жени кои што се регистрираат како индивидуални земјоделки, кои што имаат на свое име и земјоделски стопанства и кои што всушност започнуваат да инвестираат во својот бизнис и во она што го работат и на таков начин да придонесат и кон секако економскиот напредок и на семејството, меѓутоа исто така и на заедницата од која што доаѓаат. Што одигра најголема улога за, да речам, таквиот напредок? Може би искуствата во соседството, блиското до нас, може би едукацијата? Што одигра? Се има, да речам, свој удел во ова за да денес имаме вакви успешни приказни. Да, едукацијата е многу важен сегмент. И морам да признам дека особено апелите и постојаните активности кои што се спроведуваат во делот на унапредувањето на родовата еднаквост, тоа кога постојано говориме за токму, значи за рамноправноста, за родовата еднаквост која што треба да ни биде во секоја една сфера на општественото живење, започна да се прифаќа и во руралните средини. И кога веќе се говори многу повеќе на таа тема, како да се дојде до родовата рамноправност, да може да ја почувствуваат и жените во руралните средини, многу повеќе тука и граѓанскиот сектор и институциите, морам да признам, се повеќе се вложува токму во овој дел. И освен едукацијата, секако сега нели со самата дигитализација, со тоа што информациите веќе ни се на дланка, имаме многу повеќе можности и да прочитаме, и да научиме, и она што вие го споменавте, да споделиме искуства како се одвиваат работите во регионот. Всушност, ние и од регионалните искуства дојдовме до една ваква идеја каде што вакви слични пазари функционираат многу одлично. И на таков начин, преку таквата размена на искуства, едукацијата, навремените информации, веќе семенуваат состојбите и во руралните средини. И морам да напоменам, COVID-пандемијата, барем во тој дел, да речам, имаше многу позитивно влијание. Започнавме да се враќаме кон корените, да се враќаме назад и да си ја видиме убавината на местата од кои што потекнуваме, во кои што живееме и на таков начин, всушност, да издигнеме и вредноста на жените. Затоа што би споменала тука само уште еден факт. Оваа година, например, 15 октомври, кога беше Денот на руралната жена, тоа е меѓународен ден кој што го одбележуваат Обединетите нации, главната порака беше дека жените
се тие кои што ја играат клучната улога во руралните заедници и тоа најмногу во делот на производство на сигурна и безбедна храна за сите нас. Така да, мислам дека тоа е навистина една многу значајна порака за нас. Навистина многу ме радува и не само порака, туку тоа треба да биде и поттик за уште повеќе да се вклучат. Мене што ми интересира вака додека ве слушав како објаснувавте, дали имаме приказни на вклучување веќе и на семејството? На ќерките можеби, на децата. Имаме ли такви приказни? Да. Има и доста семејни бизниси, што целосно, тие земјоделски стопанства се целосно посветени на она што го работат. И да. Мене тоа навистина ме радува, што всушност тука се прави тој спој. Ако мајката, значи или жената во семејството произведува делот производите, многу е интересен фактот што помладите се вклучуваат во делот на декорацијата, во делот на изработката, на други дополнителни елементи кои што навистина го прават производот целосен. И кога ќе видите едно такво земјоделско стопанство кое што целосно вложува во она што го произведува и всушност тоа екзистира и придонесува за развојот на заедницата, мислам дека и треба да биде многу поголем мотив за сите нас, па и за оние кои што се уште не се охрабриле, да се охрабрат да и фамилијарно и семено вложуваат во на што го работат. И сега нешто малку тука донесовте, што имаме на трпеза? Да. Малата трпеза наша? Да. Много бе украсено, кога споминав тука красување, веднаш окото ми отиде таму. Да, всушност е изработено од раците на помладите членови од семејствата. Исто така не спомнав дека особено во овој период и во делот на дигитализацијата, сепак мора да признаеме. Ова се процеси од кои што сите учиме како многу повеќе да ги користиме дигиталните вештини и алатки, па и тука ни се пронаоѓаат младите, така да и во сите настани кои се организираат и онлайн, главната улога кој организацијата има младите. Во делот исто така, значи на пакувањето, исто така помладите членови од семејството, така да ние донесовме ете графче, везени пиперки, лутеница, руска салата, дел од традиционалните производи кои што се јавуваат во нашата кујна и кои што се карактеристични за овој период од годината. Всушност, овие производи исто така ни беа дел и од првите промотивни пакети кои што ги изработивме. Промотивниот настан на и пуштањето во употреба на оваа платформа ни беше на 3 декември. Настанот го организиравме онлайн затоа што сакавме колку што може повеќе жени да ни се вклучат, нели, поради се уште ковид пандемијата и рестрикциите, така се одлучивме за тој дел. Меѓутоа направивме 50 промотивни пакети токму со дел од вакви производи кои што зборуваат за нашата традиција и кои што се изработени од раците на жените и можам да кажам дека иако ни беа 50 промотивни пакети на настанот, 61 вкупно ни беше на рачката, така да веќе имаме работа сега и во тој дел. Многу ме радува тоа. Навистина, споминавте што имаме на малата трпеза и сакав да кажам, сега пред новогодишните празници и славите сите не можат без овие. Да. Што ги имаме традиционални наши јадења и токму тоа ме радува дека заднината е нашето домашно производство и нашата традиција и во подготвување на тие специфични традиционални јадења кои што секое обележие од нашата држава посебно нели си ги има и посебно си ги приготвува. Кои ви се следните чекори? Ете, бидејќи веќе ги спомнавте новогодишните празници, во моментов сега исто така работиме на други пакети кои што ќе бидат новогодишни пакети кои што исто така ќе може да се нарачаат преку платформата наша Тезга, во кои што правиме спој на некои карактеристични производи кои што во последно време кај нас се произведуваат. Например, ќе има органски сушени јапонски јаболка, ќе има чипс од телешници или некои така по-нови, по-иновативни производи. И оно што вие предходно го споменавте, настојуваме во тие пакети ќе има 8 производи, со тоа што од секој плански регион кај нас да има по еден производ. И на таков начин да меѓусебно, освен што купувачите на тие пакети ќе може да ги вкусат производите, исто така и да се запознаат со традицијата или со различните видови на производство со кои што изобилува нашата земја. Тоа ни е сега, да речам, по повод овој дел околу новогодишните празници, а понатаму продолжуваме во текот на 2022 година голем дел од активностите ќе ни бидат посветени токму на промоцијата на самата платформа. Дури имаме замислено и кампања од врата до врата, каде што секој да може и да ја добие информацијата за платформа. Жените да може да си се регистрираат, меѓутоа и да допреме до што е можно поголем број на купувачи. Што е целта нели во целиот овој процес, кога ги споменавте купувачите, сите сакаме да го знаеме човекот од кој што купуваме, неговата историја на производство од одреден производ, како и да. Интересно што на платформата може да се прочита.
Да. Да, тоа е многу интересно што сакаме да знаеме, особено така кога е во прашање органско производство, па добро ова од каде е, што е, зашто е. Дали можеби размислувате еве и во иднина да препорачувате производи кои што се органски и во одреден дел кои што помагаат. Дали за здравјето нешто, дали за нешто друго. Кога е органското производство, сите сакаме изворен, народен, природен лек, што би се рекло. И сега во овој зимски период, годинава добро имаше малце повеќе мед производство, ама сите баравме природен мед, може да се купи исто? Да, исто да. Исто да. Така има и освен нели овошје, зеленчук, преработки, застапени се исто така медот, сите пчеларски продукти, значи кои што произлегуваат од медот, дали е тоа прополис, дали е млеч, саке, да, кои што се исто така и многу важни нели за нашето здравје. И исто така има меден сегмент кој што се однесува и на рачните изработки, освен овој дел сакавме и малку нашата традиција од различните региони исто така да ја испромовираме, па ќе може и различни плетени работи да се нарачаат на самата платформа. А во однос на она што го споменавте, платформата понатаму ќе развиваме во три различни дела. Едниот сегмент ќе ни биде информациите околу делот, не само околу продажбата, бидејќи цело време говориме за економското јакнење на жената, ќе се споделуваат информации кои што се поврзани со мерки, активности, програми каде што жените може да искористат одредена финансиска поддршка. Добро. Како потик за развивање на бизнисот. Да, за својот бизнис, таката сме во преговори исто така и со голем број исто така и на амбасади, донаторската заедница, бизнис заедницата исто така тука ни е вклучена многу, се со цел за да може и на тој дел да вложуваме, односно на економското јакнење и финансиската независност на жените. И вториот е оној дел кој што го споменавте, едукативниот дел, каде што ќе правиме исто така и такви секции и текстови со дел од производите кои што доаѓаат од рацете на жените, на нашите жени од руралните средини, кои се нивните свойства, по кој рецепт се произведени и исто така има и на национално ниво тие се два посебни правилници за продажба од куќен прак кои што ни обезбедуваат безбедноста и сигурноста на храната, да тој сегмент исто така ќе го опфатиме, да што е можно поголем број на жени бидат регистрирани согласно тие правилници и на таков начин сите ние ќе бидеме сигурни дека купуваме и здрава, безбедна, а како што споменавте во одредени сегменти и лековита храна. Е така. Благодарам што ми бевте денеска гости, навистина многу ме радуваат вакви убави проекти и дај Боже само убави приказни да слушаме. И развивајте се, нека има повеќе жени вклучени и навистина да расте оваа наша тезга и платформа. Ви благодарам многу за поканата и искрено да се надевам дека во наредниот период и цела наредна 2022 година ќе имаме и што да промовираме и исто така, значи, со што да се пофалиме како новост токму од наша тезга. Благодарам. Благодарам и на вас.